Почитувани добар ден, ги следите вестите на канал 8. Во работна посета на Кочани престојуваше Самка Ибримовски, министер без ресор задолжен за имплементација на стратегијата за подобрување на состојбата на ромите. На средбата со граѓаните, тој ги презентираше мерките и активностите од владината програма за постигнување на зацртаните проекти. Кочани е втората општина во Македонија во која продолжија активностите за средби со граѓаните, што ги најави министерот без ресор Самка Ибримовски, задолжен за имплементација на стратегијата за подобрување на состојбата на ромите во државата. На средбата што тој ја имаше со граѓаните од ромската заедница во Кочани, ги презентираше мерките и активностите од владината програма во насока на подобрување на животот на ромското население. Пред присутните беа образложени нивните права во делот на социјалната заштита, образованието, домувањето и други области. Според Ибраимовски, ромското население за брзо време ќе започнело да ги чувствува промените кон подобро како резултат на спроведувањето на планираното во владината програма. Бевме прошета сабота во Гостивар, денес сме тука, продолжуваме Прилеп, Битола, Гостивар, ова е Кичево и така натаму. Поводот денес е да презентираме програмата на мојот кабинет и на владата на Република Македонија, кои се акцијските планови на локално ниво, кои треба да ги спроведиме за подобрување на статусот на ромите во Кочани. Имаме прелетна програма кои знаеме кои се проблемите во делот на домување, во образование, така да се ќе им ги презентираме на граѓаните и ќе го чуеме нивното мислење и они да не кажат кои се нивните проблеми, нивните барања за да ги инкорпорираме во на програмата на локално ниво во нашата програма. На средбата со граѓаните министерот Ибраимовски рече дека кај социјалната заштита било планирано зголемување на паричната помош што за 4-члено семејство без приходи ќе изнесува 12.000 денари месечно. При тоа покачувањето ќе се одвивало во две фази, а ќе започне по годишната обнова на документите на корисниците, односно од наредната година. Тој додаде дека социјалната помош нема да им се крати на семејствата кои остваруваат некакви ниски приходи и нема да бидат принудени да ги кријат како што било досега. Новина е што на пример на семејство кое има приход од 8.000 денари месечно, државата ќе му додава уште 4.000 за да ја достигне сумата од 12.000 денари месечно. Поради итност за давање согласност за два инфраструктурни проекти, Советот на Општина Виница одржа вонредна седница. При тоа позитивна одлука беше донесена за предлозите да продолжи уредувањето на Виничка река, како и да се изгради павилјон на площадот Ангел Винички. Откако на Павловден стартуваа работите за регулација на 440 метри од коритото на Виничка река, што Општина Виница како тримесечен проект го реализира преку Центарот за развој на Источниот Плански регион, активностите ќе продолжат и во наредниот период. На вонредна седница, Советот на Обштината ја усвои предлог одлуката за финансиска подршка од Обштинскиот буџет за реализација и на втора фаза од проектот за регулација на речното корито на реката. При тоа ќе се бара подршка од Бирото за регионален развој за да се докомплетира речното корито од мостот кај Бојаджиски бунар до местноста Горна Чешма. Во првата фаза финансиската конструкција беше 5 милиони денари, од кои 1 милион со учество на Обштината, а во втората фаза се очекува да бидат обезбедени дополнителни 2 милиони и 400 илјади денари со учество на Обштина Виница од 800 илјади денари. На вонредната седница, мнозинска подршка доби и предлог одлуката за финансиски придонес од Обштина Виница за реализација на подпроектот «Подобрување на туристичкиот потенцијал преку подобра заштита и одржливо користење на културното наследство». Локалната самоуправа аплицира до проектот за локална и регионална конкурентност за добивање средства од повикот за изразување на интерес, инвестиции на подгрантови во инфраструктурата поврзана со туризмот и поврзување на дестинациите. Станува збор за проект за изградба на павилјон на площадот Ангел Винички со вкупна бруто површина од 158 метри квадратни и висина од 11 метри. Павилјонот е предвиден да биде повеќе наменски, односно да служи како отворен простор за посетителите, но и како отворена летна бина за одржување на различни манифестации. Во оваа инвестиција, што е проектирана на 8 милиони и 200 илјади денари, Општина Виница е подготвена да обезбеди 818 илјади денари, а останатите треба да бидат обезбедени во вид на подгрант од проектот за локална и регионална конкурентност.
Во салата на Советот на Обштина Кочани се одржа јавна расправа за проектот Планински велосипедски рај. Се работи за заедничка иницијатива на Обштините Кочани и Штип во соработка со Центарот за развој на Источниот Плански регион. Јавна расправа за граѓаните на Кочани се одржа во врска со проектот Планински велосипедски рај, што е дел од планот за управување со животната средина. Партнери во неговата изработка се Обштините Кочани и Штип во соработка со Центарот за развој на Источниот Плански регион, при што тие се подготвуваат да аплицираат за грант во висина од 1,4 милиони евра, што би го финансирале Европската Унија, Светска банка и Министерството за економија на Република Македонија. Планираните активности со проектот се однесуваат на реконструкција и надграба на постоечките планинско-велосипедски патеки на Осоговските планини, реконструкција на планинарскиот дом и надградба на јавниот простор за паркирање во туристичкиот локалитет Пониква, како и рехабилитација и изградба на патека од Штип кон археолошкиот локалитет Баргала. На јавната расправа во Кочани за проектот зборуваа представници од консултантската агенција Екомозаик од Скопје. Бидејќи со проектот Обштините и регионот планираат да аплицираат за грант во Светска банка, беше необходно да се изработи овој план за управување со животна средина, за со цел навремено да се идентификуваат влијанијата кои би настанале од имплементирање на овој проект во животната средина, и ние им помогнавме за да ги идентификуваме истите и да предложиме мерки со кои би се надминале или минимизирале истите влијанија при спроведување на градежните активности и во оперативна фаза. Со овој проект регионот ќе го подигне својата понуда во рамките на алтернативниот туризам, ќе постигне поголем број на ноќевања, поголем прилив во буџетот на обштините, ќе се брендираат повеќе локални производи и ќе значи севкупен развој на Источниот Плански регион. Слична јавна расправа се одржа и за граѓаните на општина Штип, а рокот до кога треба да завршат подготвителните активности околу проектот е до 28 јули, пошто тој ќе биде поднесен како апликација за финансирање до Светска банка. Со неговата имплементација се очекува регионот да ја подобри својата туристичка понуда, посебно во унапредувањето на алтернативниот туризам и изголемувањето на бројот на ноќевања, како и подобар финансиски ефект за локалната заедница. Завршија активностите од проектот за подобрување на учеството на помалите заедници на локално ниво, што се спроведуваше во Кочани и 4 други општини во Македонија. Со неговата реализација се создадени механизми за зголемено влијание на ромската заедница во денесувањето одлуки на локално ниво. Кочани, Куманово, Тетово, Битола и Прилеп се вклучени во проектот за подобрување на учеството на помалите заедници на локално ниво, чиј носител беше Националниот ромски центар од Куманово во партнерство со невладината организација АВЕНА од Кочани. Се работи за 18-месечен проект, чија цел е подтикнување на редовни консултации меѓу граѓанските организации и локалните власти, следење на процесите за донесување одлуки, како и создавање механизми за зголемено влијание на помалите заедници во носењето одлуки на локално ниво. По завршувањето на активностите во Кочани беа соопштени и остварените резултати. Беше направено огромно длабинско истражување. Еднаш имавме ангажирано експерт кој што конкретно за подрачјето на Општина Кочани имаше интервјуирано над 100 души граѓани кои што одговараа на прашања по однос на темите кои што не интересираат. После тоа имавме составено поприлично детални прашалници со кои што интервјуиравме дополнително уште 100 души представници на помалите заедници на подрачјето на Општина Кочани, за да добиеме длабински податоци од базата, од самите граѓани по однос на проблемите со кои што они се соочуваат и темите на кои што сакаат понатаму да се фокусираме и да работиме. Откако тоа го направивме, се фокусиравме на општината од една страна и локалните здруженија на граѓани од друга страна,
при што над 80 представници од Обштината, Обштинските власти, од подрачните единици на Министерствата, оделот на образование, социјала, култура, агенции за вработување, сите релевантни фактори, ги имавме поканато на поголем број на настани и дискутиравме за определени теми кои што сметаа самите учесници дека се битни за дискусија. Готовски додаде дека од испитувањето на јавното мислење на помалите зедници во Кочани се издвоиле три теми, што граѓаните ги сметаат како најважни, а тие се во делот на образованието, вработувањето и остварувањето на правата во областа на културата. Од досега сработеното били изготвени два стратешки документи со акционен план и програма за негово спроведување. Предложените документи кои што сега ги имаме се добра основа или Обштинскиот совет на некоја од следните седници да ги усвои или да ги преработи, доработи врз основ на потребите на Обштината и да бидат усвоени. Ова ни е исклучително важно од причина што усвојувањето од страна на Обштината на еден ваков стратешки документ може да се толкува и како генерален меморандум за соработка од страна на Обштината према сите потенцијални партнери, пред се сметам тука на локални сдруженија на граѓани кои што работат на подрачјето на Обштина Кочани, да можат понатаму да имаат јасно идентификувана цел во која насока се движат, кои им се приоритетите и на кои теми сакаат да работат понатаму. Реализацијата на проектот за подобрување на учеството на помалите зедници на локално ниво се реализираше со финансиска подршка од Канцеларијата на Делегацијата на Европската Унија во Македонија и од Асоциацијата Иницијатива за социјални промени, INSOC, од Скопје. Неизвестно е како ќе се исполнат дел од активностите од програмата за зачувување на природата во Македонија, во која е вклучена и општина Чешиново-Облешево. Причина за тоа е што немаше ниту еден заинтересиран понудувач и на повторената тендерска постапка за изградба на две набљудувачници за птици. Без интерес остана вториот повик за избор на изведувач на градежните работи за двете набљудувачници на птици што треба да ги изгради општина Чешиново-Облешево. До крајниот рок на тендерската постапка не пристигнала ниту една пријава, со што во прашање доаѓа реализацијата на целиот проект. Слично помина и првиот повик за постапката, што беше објавен во средината на минатиот месец, кога исто така не се пријави ниту една заинтересирана фирма. Со проектот е предвидено да се изградат две наменски набљудувачници од кои ќе може полесно да се следи состојбата со птиците. Станува збор за објекти од дрвена конструкција што ќе бидат лоцирани во близина на магистралниот пат А3 кај селото Уларци, како и во паркот во село Чешиново. Според подпишаниот договор, финансиските средства во висина од над 130 000 денари се обезбедени преку проектот, а обврска на Обштината е да спроведе тендерска постапка за избор на најповолен изведувач на градежните работи. Реализацијата на проектот е дел од активностите за заштита на белиот штрк како една од помасовните еколошки активности што се реализира во повеќе европски земји од Медитеранот. Пред три години, Обштина Чешиново-Облешево со подршка од Германската фондација Euronatura и од Македонското еколошко друштво доби проект за заштита на шумите и пасиштата. Поради пропаднатиот втор повик, најверојатно локалната самуправа ќе биде принудена да распише и трет, во кој би се промениле дел од условите, за да може да се најде фирма што ќе ги реализира градежните работи за изградба на двете набљудувачници за птици. Необична идеја за замена на облека што не се користи по примерот на западноевропските земји започнува да се реализира и кај нас. Акцијата стартува од овој викенд во Градовци и ќе тече континуирано според интересот на граѓаните. Облеката што ја имате дома, а не ја користите затоа што сте купиле погрешен број или пак не ви одговара на сезоната или трендот што е актуелен, ќе можете да ја замените за друга, а вашата да ја оставите за друг заинтересиран. Ваква иницијатива од викендов започнува во угостителскиот објект Кмет Бар во Градовци, откако неговиот собственик во разговор со пријател од Словенија сватил оти западноевропските искуства можат да се применат и кај нас. Идејата настана сосема случајно, кога во еден разговор меѓу мене и Васил го прашав од каде му е блузата и тој ми одговори не од каде му е купена блузата и он ми одговори дека не е купена, туку ја има за менето. И тука малку ми беше чудно како може да ја замени и тој ми каже бидејќи таму живее во Словенија дека таму има локали кај што гардеробата не мора да си ја купуваш, туку можеш и да си ја замениш. Па така и дојдовме до идејата за да
Зошто да немаме и кај нас едно таков простор или локал или некое место каде што ќе може секој да дојде да си одбере гардероба кој му се допаѓа и место да дава пари да се замени со својот гардероба кој што не ја користи. Официјално акцијата започнува од овој викенд, а се предвидува да има хуманитарен карактер, доколку за дел од облеката се јави и потреба да биде донирана. Акцијата е планирана значи, во сабота, меѓутоа тоа нема да биде само тој ден, бидејќи од тој ден само ќе почне таа една мисија за некој што велиме, секој што има гардероба да ја донесе во Кмет бар, кој што не ја користи, а потоа таа мисија ќе значи достава на таа гардероба кај што до лицата и семејството што имат потреба такво нешто. На денот на започнувањето на акцијата в сабота од 10 часот предпладне, предведена е целодневна забава со музика во живо, што на народни инструменти ќе ја изведат пријателите на Кмет бар. За само неколку дена од започнувањето на иницијативата биле собрани стотина парчиња облека, меѓу кои има и таква што е купена, но никогаш не била користена. Организаторот ги повикува сите заинтересирани да се вклучат во иницијативата и бесплатно да си одберат парче гардероба што им се допаѓа. Следува информацијата од спортот. Заврши разигрувањето по групи на фудбалскиот турнир од Илинденските спортски игри во Чешиново. Од викендов започнуваат елиминацијските надпревари во четвртфиналето, во која домакинот не успеа да се пласира. На фудбалскиот турнир на Илинденските спортски игри во Чешиново, домашната екипа им приреди непријатно изненадување на своите навивачи, откако не успеа да се пласира во понатамошните борби за пласман меѓу најдобрите. На последната средба од разигрувањето по групи, Чешиново играше нерешено 2:2 со директниот конкурент Ново Село од Штип. Таквиот резултат и одговараше на гостинската екипа, бидејќи поради подобрата гол разлика се пласираше во четвртфиналните надпревари. Ваквиот развој на настаните и можеше да се очекува, бидејќи чешиновци мораа да бркаат резултат откако Ново Село поведе со 2:0. Сепак, до крајот на седбата домашната екипа постигна само 2 гола, што не беше доволно да слави успех, туку со тоа ги заврши надпреварите на новогодишниот турнир. Од местната зеница Чешиново, која во соработка со локалната самуправа е организатор на Илинденските спортски игри, велат дека досега се поминало според планирањата. Досега турнирот тече во најдобар ред. Според очекувањата, подобрите екипи се издвоија. Денес се одигрува последниот надпрво шо е под групи, од сабота натаму се настапува со четвртфиналето, односно елиминации. Скоро рече овие сите 8 екипи што продолжуваат натам се со подобар квалитет, што е нормално. Екипи што се издвојуваат до сега, екипата на Соколарци, екипата на Бање, екипата на Облешево, екипата на Чифлик. Така да, во целината и овие сите 8 екипи што поминуваат понатаму се со подобар квалитет. Наградниот фонд и оваа година го издвојува Советот на Општина Чишиново Облешево. Висина на наградниот фонд е од 90.000 денари, односно 60.000 денари за освоено прво место, 30.000 денари за освоено второ место. Првиот четвртфинален надпревар се игра в сабота, а се среќаваат Бањи и Карбинци, додека в недела ќе играат Тракани и Чифлик. Следните две средби се закажани за во вторник и четврток, при што противници во четвртфиналето ќе бидат Облешево и Теранци и Соколарци и Ново Село. We'll be right back.
Ова беше се што ви подготвивме за денес. Информациите можете да ги најдете и на нашата веб страница kanal8.mk. Довидување.